Почитувани, договорот со кој што, нели, се потпише и го заклучи Зоран Заев е најнепоправлива штета за македонските интереси. Се повеќе луѓе се охрабруваат да го кажат своето мислење дека со овој договор всушност се врши менување на македонскиот идентитет. Последната таква изјава доаѓа токму од власта, и тоа од еден од најжестоките поддржувачи на картелот на власт, пратеникот на владеачкото мнозинство Ферид Мухиќ. Тој, впрочем, не можеше да ја сокрие вистината дека со овој договор се бришат етникумите и договорот поседува точки кои содржат бришење на македонската нација. Мухиќ го опишува договорот со Грција дека е најбесмислениот и најпарадоксалниот договор направен досега. „Камен од камен не остана од нас“, изјавува Ферид Мухиќ. Мухиќ, кој е пратеник од власта, посочува дека договорот е експлицитен доказ дека со ова се укинува етнички и културен идентитет на македонците како нација, а со тоа и на сите други. Со ова сите се само граѓани на Северна Република Македонија, односно Република Северна Македонија, вели Мухиќ. Има ли поголема потврда од ова што луѓе од власта го критикуваат договорот на Заев со Ципрас и го признаваат договорот како штетен? Зоран Заев склучи договорот со кој што се брише македонската нација и се менува македонскиот идентитет.